Извештајот на Светска банка, која смести Македонија на дното од земите во регионот, не е изненадување. Според експертите, растот од само 1% во 2023 година е резултат на доцната реакција на владата во кризата. Мерките од мрзни-замрзни беа донесени предоцна и не ја стабилизира инфлацијата на време. Причините за тоа владата касно реагираше на кризата, односно не реагираше соодветно, ја пушти инфлацијата да ескалира, па дури потоа поведува мерки, знаете, на замрзнување на цените на прво нели ги замрзна во февруари, па после ги одмрзна, па после ги замрзна повторно во октомври. Едноставно потврдија, не сака да зголемат плати на јавна администрација, да минимална плата, потврдија едноставно со мерките. Но она што е добро е што на крајот на годината се освести и ги презема висинските чекори. Втората половина од годинава ќе биде економски полоша во однос на првата, бидејќи тогаш ќе престане и пакетот антикризни мерки и новата власт ќе мора да го затегне каишот за да штеди на сметка на потрошеното во предизборието. Проценките на Виенскиот институт се дека 2024 ќе ја завршиме со раст од околу 2,2%, а се додека не се адресираат крупните суштински проблеми, наместо да се купува социјален мир, не може да се постигне раст од над 3%. На место, ono што ќе биде интересно за оваа година е дека првата половина од годината ќе биде добра и заради ова што платите ќе бидат високи, и заради сите оние предизборни трошења. Знаете дека владата донесе голем пакет на финансиска подршка за граѓаните и се останато, и тоа ќе ја заживе економијата, тоа ќе се гледа. Ама после тоа, откако ќе заврши тој пакет, ќе заврши во мај-јуни, и откако ќе поминат изборите, тогаш веќе ќе следува отрезнување на некој начин. Една од критиките на Светска банка е зголемениот дефицит, а и според пресметките на Виенскиот институт тоа е на рекордно високо ниво. Владата троши за да ги добие изборите, а ваквото трошење ќе се плаќа во иднина со нови задолжувања. Сега во првиот квартал имаме 8-9%, така што несомнено владата троши многу со цел да ги добие изборите. Тоа е апсолутно целта. А има, не дека нема пари, не дека државната каса е празна, има пари и кога ќе ги потрошат, да кажеме, тие пари што сега ги имаат на сметка таму, ќе се задолжат повторно, но во суштина, значи нема да се доведеме ние во ситуација да нема пари да се исплаќаат пензии, да се исплаќаат плати на работниците, нема тоа да се случи. Според последниот извештај на Светска банка, Македонија четврта година поред е со најнизок економски раст во регионот, а истата судбина не очекува и во 2024. За тога се предвидува благ раст од 2,5%. Ова е далеку пониско од владината проекција со која се очекува тој да биде 3,4%.